Со богата програма, вкусна манастирска манџа и гости од различни краеви на државата, одбележан денешниот празник посветен на светата маченичка Софија и нејзините чеда Вера, Надеж и Љубов во штипската населба 8 Ноември. Ктиторот на Светата вода на истоимениот празник Симо Костадинов им го честита празникот на сите верници ширум светот, со молитви за здравје, среќа и мир. Тој за M.NET телевизија изјави дека вчера и заклучно со денешниот ден е подготвена голема количина на манастирска манџа. Нека за Нова година сите верници посакуваме и честитаме Света Софија, Вера, Нада и Љуба. Кажете ни колку литра манџа направите? Па, по 150 кила казани има и како се троши, така се готви. Мрсна ли е манџа? Мрсна е, курбанчија, јагниња со компир манџа е. Имате ли доволно посетеност од Има, имаме од страна, имаме од други градишта, имаме од Кочани, од Струмица, кој што си милува. Вчера имате ли посетеност? Имаме, имаме, доста имаме. Желби за здравје и мир си посакаа и верниците, кои денес ги имаше во голем број на самото место. Ја се надам у тоа, јас сам од Кочани, не сам од тука. Дојдов да посетам и јас држам црква исто. Се вика Света Петка, Кочански дол, Кочани. Ово е, народот зближува. Соединување. Соединува народот, напред беше свадби и такви постари работи, а сега манастирите се на најдобар пат. Кое значење е верата, надеж и љубовта? Па надеж е живото, живото. Треба народот да се зближи, да се спое. Да има љубов. Да има љубов, да има верба. Надеж. Надеж и тоа е тоа. Нека. Кажете ни, запалите ли свеќички? Да. Што посакувате еве од денешниот празник? Па живи, здрави, среќни и на фамилија. Од која важност е верата, надеж и љубовта за нас христијани? Па, мислам, тоа е среќа. Ние треба да се гордееме со тоа, Македонците. Важна ли е љубовта? Да. Па, ако не е љубовта, и ние нема да постоиме народот. Верата? И верата. Ние сме се Македонци, Македонци ќе останеме. А надежта? И надежта. Без надежта ништо нема живот. Водичка да земеме. Што посакувате од верата, надежта и љубовта? Па убаво е. Здравје? Здравје, среќа. Мир? Берекет, се. А има тука и света водичка, и смеете ли се од водичка? Не сме, сега ќе идеме да земеме. Инаку, празникот посветен на светата маченичка Софија и нејзините чеда Вера, Надеж и Љубов се одбележуваат секогаш на 29 септември, со предвечерието на истоимениот празник, а на 30 септември преку целиот ден. Овој празник според Костадинов има важна порака, а истата гласи да имаме вера, да имаме надеж за подобро утре и да шириме неизмерна љубов.